Добро утро, момци, девојки. Добро дојдовте во уште едно мое ново видео. Јас сум Кристијан. Денеска, момци, девојки и дечиња, ќе снимаме видео. Моментално сатот е 7:40, така да сега ќе ви кажам неколку совети како да сватите девојка преку интернет. Иначе, ако ме прашате во коментари зошто сум со очило, тоа е пошто така сакам јас. Лајк. И сега вака. Прва работа што треба да им напишете на девојче, значи, пазете, пазете го ова. Значи, прва работа на девојче што не треба да ја пишете, не пишувате никогаш здраво, бидејќи ако ја пишеш здраво, или ќе те отера у ПМ, или ќе те блокне, или ќе те остави на сен. Така да, прв чекор, не пишувате никогаш на девојки здраво, никогаш. Втор чекор, доколку некоја девојка има од 40 до 50 слики, не ги лајкнувате сите слики, бидејќи така вие автоматски станувате селјак. Бидејќи ако девојка има од 40 до 50 слики и ти ги лајкнеш сите, ти фактички се правиш како мањак на тоа девојче. Трет чекор, кај што треба да ви кажам, секогаш однесувајте се учтиво со девојчиња. На пример, ете, кога ќе спаднете в чаршија со некој девојче да се шетате, или, на пример, во кино кога ќе одите, одете истуширани, одете убаво облечени, одете пролепшани, со добро однесување, со позитива и секогаш гледајте страната како да ја насмеете вашата девојка, а покрај се и вие да се забавувате и да ви биде на вас исполнето времето. И четврто нешто што треба да ви кажам, кога ќе идете на дејт со девојка, прво, на гласот, прво, треба да ја гледаш онака со длабоки очи и треба да флиртуваш малце, за да ја придобиеш, али јас имам девојка што ја сакам, ама уште не сум ја придобил, бидејќи, што вика Таско, близо е и не знам што ќе се случи. Така да, тоа е што за видео, како да си фатите девојка преку социјалните мрежи, на пример, Instagram, Facebook, Twitter, Snapchat, Фруза и ред други страни, како да си фатите девојка, ве научив колку толку, и испоштувајте ме, ставете лајк, ставете сабскрајб доколку сте нови и да бидеме најјака фамилија во Скопје, а и пошироко. Сега, леле, наочари не ги пренесам, ајде малце ќе ги извадам. Сега ќе земеме една песна, со мој глас ќе ја запеам. Така да, валјда нема да ги дупнам уште и нема да ги разбијам комшиите. Така да, тоа бидејќи снимам во спална. Кажи само песната да ми текне. Ќе ми текне, само секунда. Мисли, Кико, мисли, мисли. А? Сега, баки, сега ќе ви каже Чичо Кико. Само ти денеш како идеше песната. Океј, сега ми текна. Здраво, здраво. Денес ја ќе зборам, на YouTube веќе одамна творам, а никад не прекинав ја да горам. Еј, хейтери, магла, сега ќе ве добам, глеј, да ве научам вака. Три години хаслам без мака, еј, а вие хейтери што не ме знаете, а да ние денес да се запознаеме. Едноставно момче пее, едитира, програмира и во се бројен ја ви гарантира. Во ласата се му е точно на факсот, али некои глумат познати, па никој не ги знае, главите им се у облаци. Едноставно момче да ве научи, се уште сум на врвот и се уште не сум се накручил. Ја знам, сакате ко мене, но за тоа ви треба многу време. Док зборите од страна, ја империја си градам. Ма само флекс, империја звезда, ра, па, па, па.